Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Новата работна седмица отпочнавме со стабилна временска состојба, претежно сончево време со мала до умерена локална облачност. Слична временска состојба не очекува и во текот на утрешниот ден. И утре речиси насекаде ќе превладува претежно сончево и стабилно време, во попладневните часови на места со мала до умерена локална облачност. Ќе имаме слаб до умерен ветер, претежно од северен правец. Дневната температура речиси идентична како и денешната, на повеќе места дневна температура околу и над 30-тиот степен. Скопје наутро сутринска температура од 16 степени, дневната температура до 31 степен, во Велес 30 степени, Тетово и Гостивар 18, Маврово дневна прогнозирана температура до 23-тиот степен. Услови за сосема слаба локална нестабилност околу Маврово во текот на втората половина од денот. Крушево утре дневна температура до 23 степени, во Прилеп 27 степени, Битола 29, во Охридско-Преспанскиот регион дневна температура која ќе биде околу 26-тиот степен. Гевгелија 33 степени, 33 и во Демир Капија, Кавадарци 31 степен, во Радовиш дневната температура ќе се искачи до 30-тиот степен. Во Берово 26 степени во текот на денот, Свети Николе и Виница 30 степени, Штип 31, Крива Паланка дневна прогнозирана температура до 27-тиот степен. Во среда ќе имаме извесно зголемување на облачноста, особено во попладневните часови, што ќе донесе на места да имаме повремени локални врнежи од пороен дожд, кои ќе бидат проследени и со ретка појава на грмотевици. Дневната температура ќе биде во интервал од 27 до 33 степени. Во четврток, во првата половина од денот, сѐ уште на места ќе имаме услови за слаб локален дожд, но ќе дува умерен повремено засилен ветер од северен правец, што ќе услови да имаме опаѓање кај дневната температура и ќе се движи во интервал од 23 до 30 степени. Во петок потполно стабилизирање на временската состојба, разведрувањето ќе ни донесе нешто пониски утрински температури, кои во делови од земјата ќе се спуштат и до осмиот степен, а дневната температура ќе биде во пораст и ќе се движи во интервал од 26 до 33 степени. Гледавте Метео, останете понатаму со Телма и пријатно.